24,3 милиони евра за водоснабдителен систем за наводнување на Јужна долина од реката Вардар. Денеска беше потпишан договорот меѓу министерот за земјоделство и фирмата изведувач. Според договорот, градежните работи треба да завршат за 21 месец, период во кој е предвидено да се изгради главниот гравитационен цевковод со четири препумпни станици и обновување на мрежата за наводнување. Овој проект се состои од главна мрежа и секундарна мрежа во вкупна должина од 85 километри, односно замена на главниот отворен канал во затворен гравитациски канал помеѓу пумпната станица Удово и пумпната станица Страиште, во должина на овој главен канал околу 9 километри и дополнителна секундарна и терцијална дистрибутивна мрежа за земјоделците од околу 90 километри. Бенефит од овој проект треба да имаат 1300 домаќинства или 4500 граѓани кои живеат во атарот на селата Удово, Јосифово и Пирава. Изградбата на новиот систем за наводнување ќе обезбеди континуирано снабдување со вода. Контролираното наводнување итекако е важно за квалитетно земјоделие. Мислам дека со овој проект допринесуваме да едно од најбогатите региони во нашата држава за земјоделие и земјоделски производи добие квалитетно наводнување и добие предвидливост, значи, во производството на земјоделските производи. Проектот е 24,3 милиони евра, значи скоро 25 милиони евра, од кои еден дел, 70%, е кредит од KfW банката, значи Германската развојна банка во соработката со Министерството за финансии на Германија. Еден дел е од буџетот на Република Северна Македонија. Проектот за наводнување на Јужна долина на реката Вардар, втора фаза, е од витално значење за Валандовскиот регион. Во моментот, сегашниот систем обезбедува наводнување на околу 1600 хектари, но поради неговата дотраеност, земјоделците трпат загуби во своето земјоделско производство. Најважно за земјоделците од реализацијата на овој проект е дека со новиот систем се очекува драстично намалување на трошоците за вода. Со сегашната изградба на втората фаза ќе се обезбеди навремено и квалитетно наводнување на над 2000 хектари земјоделска површина. По реализација на втората фаза од проектот Јужновардарска долина, предвидена е реализација на трета фаза од проектот која ќе го опфати земјоделското земјиште во атарот на населените места Валандово, Раброво, Собри и Чалакли.